Клик Плус на ТВ21 во вторник во 21:30. Добро вечер. Постојано некако се жалиме или критикуваме дека некој друг ни е на патот на напредокот на членството на Европската унија. Меѓутоа некако денеска иронично да кажеме, покажавме, односно нашите избраници во собранието денеска и вчера навистина покажаа како се работи европски. Пред очите на европскиот мешовитиот парламентарен комитет, драми во собранието, поточно во комисијата за европски прашања. Иако нашата тема вечерва е сосема поинаква, не за случувањата во собранието, но сето тоа некако е поврзано. Збор 2 и за тоа на самиот почеток, вечерва со нас мојот колега Ерол Шакири и јас Един Растудер, редовно во вторник ваши домаки. Благодарам Един, добро вечер и од мене, дами и господа. Темата на нашата емисија вечерва е она што веќе во јавноста се дискутира 7-8 дена, поточно од самитот на Европската унија одржан на 23 јуни, каде што ние официјално се изјаснивме за францускиот предлог, се изјаснивме со едно не. Тоа не понатаму се дискутираше во нашата држава, се интерпретира и вака и онака, посебно за францускиот предлог. На оваа тема вечерва ќе разговараме со нашите гости, господинот Нано Ружин, поранешен амбасадор. Добро вечер, професоре. Добро вечер. И колегата Зоран Иванов. Добро вечер. Здраво, добро вечер. Амбасадоре, да почнеме со вас. Пред да навлеземе во тоа предлогот, дали треба да се одбие, не треба да се одбие, што понатак и така натаму, може ли малку да дискутираме за самиот предлог? Меѓутоа, тука би сакал да додадам и она објаснувањето на министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој ги објаснуваше тука, кај нас во емисија, што значи тоа во заградите во францускиот предлог, кај што тој практично рече дека тоа во заградите значи дека е нешто што е уште предмет на преговори и дискусија, нешто што веќе не е одлучено. Тргнувајќи од тоа, според вас, францускиот предлог, како го оценувате? Па, јас и предходно кажав дека овој предлог дава добри основи да биде надминат проблемот, билатералниот проблем меѓу Скопје и Софија. Разбирливо тука во најтешка ситуација е министерот за надворешни работи и премиерот и целата таа екипа околу него, бидејќи предлогот е многу чувствителен, задира во прашања кои што со кој што се идентификуваат нашите граѓани, прашања за кои што еуфорично реагира повеќе интелектуалци, независно дали се поблиску до власта или до опозицијата, така што самиот предлог предизвика голем број контрасти, дебати, емоции, што е разбирливо, бидејќи, еве, имаме некој, би рекол, историјат на нашите односи со Бугарија, и секое навлегување во идентитетот предпоставува реакција, и тоа многу темпераментна реакција, емотивна, на голем број граѓани. Така што од почетокот, штом се појави таа можност за овој текст, имавме реакција на неколку луѓе кои што навистина ги ценам, добри познавачи на Европската унија и целиот процес. Меѓутоа, јас би поставил прашање уште сега. А што ако немавме никаков предлог? И што ќе се случеше? И дали обште ќе мрднеа некој работи, кога гледаме дека Бугарија упорно употребува правото на вето и ништо не се случува? Практично, од страната на Европската унија беше изготвен, а под претседателството на Франција, овој предлог за да се излезе од таквата состојба, бидејќи мораше да се најде некој излез. Нормално, некои работи не ни се допаѓаат, некои работи се прифатливи, некои работи, како што споменавте министерот, вели, само две до три работи ни фалат да го решиме случајот. И конечно се изјасни и самиот премиер дека прашањата од идентитетот, јазикот, уставните промени
историјата и така натаму мора да бидат надминати, бидејќи не се прифаќаат, не се прифатливи, бидејќи тоа се нашите црвени линии, иако сметам дека статусот на јазикот е решен во овој документ. Мислите дека е заштитен? Практично, заштитен, да. Заштитен е, бидејќи сега треба да појдеме и од друга страна. Знаете, во сите што се занимаваме со предмет дипломатско преговарање, секогаш се знае дека вие никогаш не можете да бидете победник во некој дипломатско преговарање. Значи, има ситуација, никогаш не е вин-вин ситуација. Имате вин-лост. Значи, нешто губите, нешто добивате. Но секако тоа губење не смее да се однесува на идентитетот и да биде рационално, односто да не се прифати како што е во кластерот, првиот кластер, каде што се зборува дека услов за отпочнување на рамката, практично за преговорите, да влезат самосвестените бугари во уставот, што, например, одеднаш би го закочил процесот, бидејќи знаеме дека за тоа немаме ни двотретинско мнозинство. Пред да одиме со колегата Иванов, само уште едно додатно прашање на оваа тема. Многу критики кон Франција се појавија во нашата јавност. Посебно се поврзаа неколку работи и комесарот за проширување Оливер Вархеј со тој фамозен твит, кај што рече дека бугарските барања се земаат во предвид, Европската унија ги зема во предвид. Сега одеднаш многу дел од преговарачката. Да, и одеднаш многу критики кон Франција и Макрон. Плюс се случи уште една, како се интерпретираше тоа? Северно-македонци, да. Според вас тоа... Видете, значи, ние имаме... Само да додадам, дали е тоа, бидејќи имаше и одредени такви коментари, дали е тоа може би некаков, ајде да кажеме, некаква дипломатска порака од Макрон, бидејќи дента нели излезе премиерот на пресконференција и рече не го прифаќаме, не е прифатив за нас, или е сосема, како што Османи вели, ненамерна грешка на... Бидејќи не верувам председател на една таква држава со стотина советници околу него да прави ненамерна грешка. И тоа два пати. Да, прво да појдеме следново. Значи, Макрон беше соочен со парламентарните избори кои што ги изгуби. Второ, тој е лидер на Европската унија. Трето, оптоварани се со проблемите на Украина, војна, Русија и така натаму. И убеден сум дека преспанскиот договор не му бил баш најпознатата материја и дека во тој преспански договор ние сме македонци. Тој не го знае, тоа е убеден сум. И затоа, според логика на јазикот француски, изведено е како придавка. Значи, например, тие што зборуваат француски, Le Français, France, Belgique, Belge, Белгија и така натаму. Така што да не се биде, да не направи некоја грешка, мислам дека тоа го направи. Но како и да е, француската амбасада го демантираше ова нашата ре, што француската амбасада е директен представник на председателот Макрон. Тоа е една работа. И втора работа, сепак ние имаме малку негативно искуство со Макрон. Од 2019-та тој не блокираше. Потоа во некои контакти дури покажа големо разбирање, поддршка и така натаму. Но сепак сме ние една мала земја. Ние немаме ниту некој лобинг таму во Париз. Немаме ништо, освен амбасадата. Немаме текстови, немаме во медиумите, не сме познати, не сме присутни. Така што дури некои мислат дека сме се уште нешто друго, освен што сме кандидат држава. И она што е битно, имаме една лоша репутација, а тоа е благодарение на антиквизацијата. Имено, токму благодарение на таа антиквизација, за нас се доби впечаток дека сме држава која сака да се вмешува во историјата на другите народи. И тоа е многу лошо, затоа што, кога ќе го видат овдека споменикот на војн, викаме на Александар Македонски, целата таа еуфорија националистичка, дека сме, дури Аристотел го направивме македонец и така натаму, сето тоа негативно влие
кај французите кои што се исклучено приврзани кон грчката демократија, кон грчките истории и така натаму. Така што, извини, Зоран, ти зема многу време, толк. Ова не е моје време, тоа е. Колега Иванов, повеле. Прво, се плашам дека со амбасадорот во многу нешта ќе се согласиме вечерва, што не знам колку ќе биде интересно и за вас, како мои колеги новинари, водители, за публиката. Поентата е... Второ, да... околу терминот лидер Макрон на Европска унија, уште никој не го прогласил, треба да докажува, уште не е Меркел, нека расте уште малку, млад е. Второ, французите сега на последните избори малку му подрија една чврга две. Но околу прашањето на колегата Ерол, дали е добар францускиот предлог за нас, јас ке кажам е лош и е многу лош не за нас толку колку за Европската унија. За стандардите, за критериумите на Европската унија, за доктрината на Европската унија, ние сме преседан. Но ајде сега ќе речам преседан сме во многу нешта, не само на Балканот и во Европа, па може и во светот, со проблемот со Грција. Колку сме ние, јас не сакам овде да употребам и никогаш термин виновен невиновен, такви се околностите овдешни балкански и со грците, еве сега и со ова, точно антиквизацијата како што рече Ружин не врати неколку чекори наназад во тоа како нас западниот свет гледа на нас, нели? А после сме биле вештачка, не сме биле вештачка, сами малку си ги наместив на картите кон тоа. Да, да речеме, но вероятно, околу францускиот предлог сега да се вратам, генерално тоа е сепак добар за нас, од која причина ова што и амбасадорот кажа, не третира на некој начин. Може, видете со Бугарија, завршете го проблемот, Бугарија е членка и така натаму. Јас нешто друго гледам овде, што мислам дека малку во нашите медиуми се анализира, и од новинари, и од разноразни, како и мене вака на некој начин аналитичари, од академската заедница, од професори, од амбасадори, од дипломати. Може би, знам дека ова ќе предизвика, може би и овде дискусија, но ајде одиме да завртиме плочата малку на другата страна. Може би, кога Европа гледа дека ние со години не можеме 5 години преговараме од договорот со Бугарија да се договориме, 17-22, петта година, да ја заврти плочата. Ако не може Македонија да влезе, поради Македонија и Албанија, бидејќи ја држат по пакет, може би Француското председателство, заедно со другите европски дипломати, рекле, дајте, ќе ја собереме Бугарија, сосем Македонија заедно, ќе ги ставиме во една рамка, па војната, битките што ги водат за тие небулози, околу идентитет, јазик, историја, што не се воопшто европски доктрини, да ги ставиме на Бриселската маса. Ајде тука да видиме колку Бугарија и бугарската историографија и дипломатија да може да ја оценува оваа немоќна балканска држава, нели, која ние сакаме сепак да отвориме пат, бидејќи после ова што се случува сега со руската агресија, ужасен е притисокот и од Вашингтон да ја подбутне Европа, Брисел, па и Париз. Второ, на Макрон му треба некоја победа, условно да речем вака во наводници. Ако е победа Македонија да ги почне утре, ако не заутре, барем последен ден преговорите. Иако пред два дена еден влијателен, не знам како му беше името, француски аналитичар и дипломат, прогнозираше дека сепак проблемот ќе отиде во чешкото председателство, што за нас е ужасно лошо, бидејќи тука ќе продолжат тие тензиите. Значи, што сакам да кажам? Вие мислите, ако не се искористи оваа шанса сега... Не, ништо не мислам, ќе се олабават, ќе паднат тензиите, нито Европа ќе видиме. Имаме уште два дена, уште 48 часа да видиме што може да се направи. Јас бев пред некој ден повеќе оптимист, сега гледам дека нема никаков сигнал. Ковачевски денеска реше, нема ништо. Нашиве комисии некакви преговараат некои наши дипломати, веројатно од МНР, тука Ружин е поупатен како да тие работи во Сенка, во Софија. Значи се околу тие два термина што Јерол ги спомна, нешто преговараат. Веројатно ќе се најде заеднички јазик. Второ, индикациите што доаѓаат од службе на Софија, од нивните, условно да речем, врвни политичари, премиерот во оставка, од председателот Радев и така натаму, од бившата министерка, од сегашната министерка за исто во оставка на дворешни работи, кои викаат, многу го фалат предлогот француски, добар е ова, нели? Можевме и подобра, ма добро успеавме. Праќаат сигнал овде на македонската јавност дека ние сме, односно на својата јавност, дека тие се победници. Тоа многу им е важно, бидејќи со 70 години ние имаме проблем со Бугарија.
И ови аналитичари и анализи кои велат дека ова е потежок проблем со Бугарија, отколку они што веше со Грција, кои 25 години го третиравме, тоа е факт. Тука неспорно е. Ние 70 години имаме со Бугарија отворен, актуелен проблем. Јас со години работев во Радиоскопје, од времето на Цола Драгојчева, паметам, нивната академичка која го водеше во Бугарската академија на науки и Институтот за историја, од доаѓањето значи на Тодор Живков на власт таму, па до ден денешен тоа се влече преку Божидар Димитров, покојни, беше исто така директор на тој институт, со таа антимакедонска кампања, негирање на јасик, негирање на идентитет, сите македонци се бугари, Македонија е, нели, најромантичниот дел од бугарската историја и така натам. Ја не велам дека немаме заеднички историја, има нешто заедничко. Пешоративно, понекогаш во такви полемики и сонив, знам да кажам да имаме заеднички историја, 41-та и 45-та е евидентна, вие сте били на една страна и на друга страна. Значи, ако сакаме така да атираме, но тоа не е веќе европски речник. И затоа велам, колко е лош на прв поглед францускиот, може би, ако камо среќа, што се вели да сум во право, да тоа го направиле нарочно, за да не останеме уште во конфликт билатерално само со Софија, ајде и Скопје и Софија на Бриселска маса, па сега ќе биде интересно кога ќе се отвори, например, сега, мака малку кокетирам во речникот и карикирам, се разбира, не знам, корупција или степен на напредок во екологијата, диви депонии и така натаму, и се бугарскиот представник ќе што остана со Самуил, нели, со Гоцелчев, тоа не го расчисти. Чекај се, депонијата е во прашање, нели, и екологијата во Македонија, пластични кеси и така натаму, сламчиње за нес кафе. Мислам дека може би ги провоспитуваат и бугарската страна малку да релативизира. Тие теми не се доктрина на Европа. Од тој аспект, јас сакам да ја гледам плочата од друга страна. Дали ова моја теза ќе успее за овие два дена или нема да успее, се едно. Факт е дека нашите теми, овој проблем веќе македонско-бугарски, негирањето на македонци од страна Бугарија не е веќе наш проблем што бугарите. Сега треба Европа да се изјасни, таму има уште 25-6 држави кои треба да расправат за мислите. Ама Еврокомесарот за проширување, кој што би требало да биде вообичаено или по практика на страна на земите кандидатки и аспирантки, на тој фамозен, како што рече Ерол, рече, ние сме сериозно загрижени за... сериозно ги сваќаме грижите на Бугарија, кои още сега легуваат во рамката. Е, сега... Заборавив тоа да го изкоментирам. Зошто, ако веќе ја гледаме така... Се обидувам да замислам, нели, како што вие го велите тоа. Зошто во тој момент нешто јавно не твитна, не кажа да е на страната на нашата држава, значи, на Македонија? Ние не сме проблем за почеток на преговори. Проблем е Бугарија. Е, добро. И веројатно и Вархеј, не знам, сакам да верувам во тоа, и ми ја фрли топката, еве ги исполниме сите нивни барања на бугарски, да, за да ја омекне таа позиција, да, за да не бутнат да почнеме преговори. И сега, вели, Скопје, да, сите услови се исполните, сите пречки се остраните, сега, значи, Северна Македонија на реп. Така е, не тврдам. Имаше една изјава на да парламентот. Да, но ја поткрена рампата бугарскиот парламент со тоа, зошто е толку позитивистичка реториката во Софија спрема тоа дека ова е втора кревањето на рампа во бугарскиот парламент. Прво да не забораваме, за 2 сати го собрае. Ако не за 2 сати, за 12 сати ги собрае сите раскарани партии во парламент. Значи ги собрае. Значи има некоја сила, да, тоа Нано Ружин ќе ми објасни како. Само завршам уште две речи. Значи ги собрае. Изгласаја со мнозинство гласови тоа што изгласаја. Не зборувам за тој декор таму од тие националистички партии, секаде ги има, па и кај нас, нели? Второ, јазикот македонски влезе веќе во Европската унија како службен јазик, освен бугарската страна ќе си напишала сама на себе писмо, да, дека... Во собранието, што при кревањето на ветото, морам да се вмешам, да, вели дека ништо од овие работи што ги изгласавме во евентуалниот почеток на преговорите не значи дека ние го признаваме македонскиот јазик. Ама и нема потреба да го признаваат. Значи тоа сега да кажам. Јас еве така ова што е договорено. Го поставил прашањето зошто? Тоа е договорено уште со рамковната спогодба, не со протоколите после. Во француската спогодба е договорено бугарската страна да си продолжи да не го признава македонскиот јазик. Прво, нашиот јазик е признат во Обединетите нации, таму е запишан во тие тетрадки како службен јазик на државата, нели? Второ, нацијата ни е таму исто така призната. Трето,
25 земји го признаваат и ние со сите 25 земји таму, 26, ќе комуницираме на ние на македонски, тие на своите јазици, па се има преведувачи. Освен со бугарите на есперанто веројатно ќе тие сами ќе си напишат во својата папка. Како да, да знаете што има, да го формулираат јазикот. Ние го признаваме македонскиот јазик. А што тогаш значи изјавата на Ковачевски за чиста формулација за јазикот? Тоа е само да го чиста... зајакне. Тој мора да смири малку реториката и овде кај нас, емоциите. И... Значи сепак преговараме за јазикот? Не, не, не. Значи јазикот е завршена работа. Сакам да ви кажам, ве враќам, се извинам уште на бугарскиот. Не, не, да се вклучиме, бидејќи ова е еден од главните моменти, главните точки што се поради кој се јавуваат реакциите кај нас. Ве враќам на бугарскиот парламент. Таму не се спомна во заклучоците јазикот. И второ, таа партија Демократска Бугарија, која е проевропска партија, единствената што предлог помина. Со партијата промени, продолжуваат промените на Петков. Но ова е на таа мала партија, проевропска, и ја дадоа задачата, не е тоа ништо случајно, таа да ги предложи тие четири. Во тие четири, трите ги потенцира четвртиот јазикот, така малку го потурнаја на страна, не му дадоа глас заради бугарската јавност. Да. Практично македонскиот јазик бугарите само ќе напишат, ние не го признаваме македонскиот јазик, бидејќи тоа е поинален директно. Нема, нема, според Лисабонскиот договор тие имаат право на унилатерален став за нешто. Да. Меѓутоа не значи дека тој став е прифатен од Европската унија и од затоа и завршува јазикот е завршено. Прашањето е сега завршено. Прашањето е сега во што на, не ги знам, нели уште овие два дена на кои пречки, како Јерол што спомна, на кои формулации сега може бугарската страна да крене рачна и ние да не почнеме преговори. Што таа дисторзија која е сега, јас не ја гледам, но уште верувам дека во овие два дена и на Макрон му треба некоја победа, Македонија ќе ги почне преговорите, условно со овие работи. Па битката што сме ја воделе надвор, сега ќе ја водиме во Брисел. Знаете што, на пример, се сеќавам на пресот кој што го имаше Макрон заедно со останатите лидери на Европската унија, самиот кажа кога зборуваше за Македонија, наша основна цел е сега предлогот да помине во бугарското собрање. И тоа и после тоа го поздравија како успех. И ова што го вераше Зоран, сега се качуваат работите на ниво на Европската унија. Сега не се она во некој балкански стил ставаме вето, вие сте ова и така натаму. Најбитно за секој идентитет е зачувувањето на јазикот. Со оглед дека јазикот во стварно во овој француски предлог е сочуван, практично ние сме исполниле, би рекол, 90% од зачувување на идентитетот, бидејќи другите елементи се историјата, меѓутоа историјата мислам дека ќе се релативизира, бидејќи смешна се историјата се зборува. Третиот елемент, тоа е ова отварањето на уставот. Значи, не сме во фундаменти, нели првиот кластер фундаменти, каде што основен услов да биде, ако сакате да почнат преговорите, прво изгласете двотретинско мнозинство во македонскиот. Така, во тие четири заклучоци не стои веќе дека треба прво бугарските граѓани да влезат во македонскиот устав, бугарите од Македонија да влезат во уставот, а потоа да почнат преговорите. Тоа не стои веќе. Туку во процесот на преговори да влезат по некое догледно време. Веројатно. Така што реално, пазете, ние сме една чувствителна маса на народ и секое мало гибање и така натаму во ова голема криза, нормално дека може да предизвика и нервозни реакции. Гледавме, имаше реакции на луѓе пред владата и така натаму. Но тоа е заради тоа што ова прашање е многу битно. Не е доволно објаснето. Освен тоа, видовме дека се создадоа две струи во рамките на би рекол на владата, на меѓу интелектуалците, меѓу експертите и така натаму. Од една страна е она струја која што прифаќа да се направи компромисот, односно да се прифати ова за што зборувавме денеска францускиот предлог, а од друга страна се
и поранешниот министер и така натаму смета дека влегуваме во еден тунел каде што бугарите ќе не чекаат на секој кјоше. А и сега сме во тунел. И, уште по... и сега работата е да видиме што ќе биде овие два дена. Многу е важно нашите нешто да не... Знаете зашто има Зоран право што рече со чешкото претседателство? Затоа што ако ја видовте агендата на чешкото претседателство, таму Западен Балкан не постои како, како прашање. Точно. И затоа мислам дека треба да се охрабриме и да донесеме решение. А пропо бугарите, ти знаете, Радев што кажа? На Скопје му дадовме карт бланш со ова што го изгласавме. Разбирате, значи и ка нив не постои баш голема одушевеност. Но некој ги стегна, дали се тоа американци, дали се од страна на Европската Унија, бидејќи прашањето е безбедносно. Американците без сомнеш, протистоја максимално и тоа ќе видиме сега и во Мадрид. Значи, мора се наоѓа и тоа е баш добро овој момент што се случува НАТО самитот, бидејќи и тука споро, може... Јас мислев таму ќе се реши утре прашањето. И тука може да се заутре зум конференција ќе има. Па сега, ако се вратиме, се споменавте и поделеността на јавност, односно на експертите, го споменавте и поранешниот министер за надвореште Димитров, кој е... Последните денови се препукуваат со актуелниот министер. Петков изјави, сега ова не е више проблем на Бугарија, Европската Унија е вклучена и таа ќе биде гарант. Може ли во исто време Европската Унија да биде и наш гарант? Значи, дали е попаметно? Димитров тврди, да речеме дека ако се прифати ова, ние влагаме во замка од која нема изнес, односно мисли дека, тврди дека на секое некој иден чекор отварање на некој нов кластер може Бугарија во секој момент да и текне нешто друго, да речеме некое друго барање. А дали е возможно обратната страна, да речеме, ако Европската Унија е гарант за бугарските барања, дали може да биде гарант и за нашите барања, ако сме внатре? Значи, попаметно е внатре или од надвор? Два аспекти. Прво, имам голем респект за министерот, поранешниот и сегашниот, исто Османи, кој што на вистина едниот беше многу ангажиран околу Преспа договорот, другиот сега околу овој договор. Од една страна, дилемата, која што веројатно и го инспирирало за ова е прво, зошто кога Германија со Австрија и уште некои држави најавуваат брзи реформи во смисла на промени на начинот на изјаснување во однос на проширувањето, односно, нели, нема пот, не е, наводно ќе се смени онда целосен консензус, туку со минус 1, со минус 2 ќе може. Зашто ние брзаме? Зашто некој не побрзува во тоа? И во смисла, ајде да се очекаме. Јас не сум за таа опција. Зошто? Затоа што, што добиваме ако кажеме не? Ние практично се враќаме на стартната форма, на стартната формула, односно, пак треба да чекаме сега кој знае како ќе се одбиваат работите во Бугарија. Нели кажа нов, не? Нов предлог... Ковачевски нели кажа не? Не кажа не. Не кажа. Тој само кажа дека има пет услови кои што... Вака како тој... што е напишан, не е прифатлив за нас. Не, на нашите... беше понудено, но сега се преговара уште. Се преговара, рече се преговара. Османи спомна два термина некои. И така што... Ќе видиме, има уште два дена. Што ако... ако... Ќе попуштиме ние или бугарите ќе попуштиме? Пошто ако одиме видете, според изјавата на премиерот, црвените линии тие услови... Бугарите доста попушти ако се гледа реториката на значи, сега ние сме... Нашите црвени линии се познати. Нас не прашува. Видете. Ќе не прашат, ама еве, идентитетот не е нападнат, сигурно. Јазикот е... Единствено ова со уставот, кој што е многу сериозен проблем, и историјатот. Историјата, на вистина, ако одите таму и се најдете пред 27 Јас како што разборав од изјавите на нашите исто функционери, внесувањето на бугарите во уставот е најмал проблем. Меѓутоа, моментумот е проблем, за да не отвараме устав. Тоа е најголемиот цело време, туку во догледно време. Со четирите заклучоци во бугарското собрание од пред колку недела и нешто, тоа прашање е решено со бугарите во уставот. И комисијата. Второ, опозицијата овде македонска, еве конкретно во МРДПМН, исто даде согласност и тие се притуја да не почне, зашо после може и да не почнеме, а тие да влезат во устав. Значи да почнат преговори. Во која фаза? Второ, 80 пратеници. Главно, и сега има 80 пратеници. Но процесот, тоа е договорена работа.
Второ, ова што вели Нано Ружин, да, јас сум за таа варијанта, ако нели се успеат до крај да се договорат во рамките на француското председателство, македонската и бугарската страна. Но, знаете како е, лесно се влегува во затвора, тешко се излегува. А во Европската Унија тешко се влегува, а можеме да излеземе кога сакаме или да замрзнеме. Ако сме таму соочени во тој тунел, со светло, пред сведоци, пред уште 25-6 земји, со небулозни барања од бугарската страна околу идентитети, историски, некои теми што воопшто не се во доклината на Европската Унија, тогаш ние можеме да речеме веќе, нели оваа игра, или ја замрзнуваме, или се враќаме назад. Но сега сме надвор. Од тука мене не ми се јасни, ги спомнате 20-те министери, дали е суета во прашање, што ли е, не знам. Се разбира дека ако бидеме уцените уште овие два дена дека вие не сте македонци, така ќе влезете, па после ќе си го докажувате идентитетот, тука си ставаме сите рампа, нема влегување. Но ако овие две работи се абсолвирани околу јазикот, што е идентитет, и околу влегувањето, отворањето на уставот, кој нема да почне пред да ние да влеземе во да ги почнеме преговорите, значи од тие четири клучни работи две се исполнети, другите две, третиот не го знам, нешто ама ова историја. Да нема нови предлози. Не, говор на омраза. И говор на омраза. Тоа прво говор на омраза, јас стопати сум го кажал и го напишав. Говор на омраза е акција и реакција. Тоа е Ньютонов закон. Од таму доаѓа дека нема македонци, дека не постои македонски јазик, реакција од овде е нормална и се вулгаризира тоа на таму и по социјалните мрежи се прави се и се што. Ова што Макрон го спомна од почеток, мислам дека ни прати сепак порака. Седете, не сте толку моќни, ја ќе работам за вас, вие Северно Македонија. Тоа со Северно Македонија. Ја не се согласувам, тоа еднаш го кажа ти. Јам би волен тоа на канал 5, јас не се согласувам. Бидејќи таму амбасадор беше, јас го разбирам, нели мора да биде фин со таа структура. Не тоа. Јас сакам да сум фин со француската структура. Амбасада не може, види, не премоќи амбасадата. Само да кажам, ти го именуваше како лидер. Ако е тој лидер и такви гафови прави да не навредува цел народ, значи не е за лидер тогаш. Сега, извини, но сакам друго да кажам. Не бил подготвен. Значи, од тие четири работи, да, може би. Од тие четири работи, тогаш целиот тим некој смени. Од тие четири работи, две работи се поминати. А ова за историјата. Историјата е, не може да се променат историските настани. Тие се факти замрзнати во времето. Можеме да ги толкуваме, да ги толкуваме. Ама може да се променат табли, назив, учебници. Значи, тоа. Добро, и треба да го правиме. Тоа е во... И тоа треба да го правиме. И тоа во рамките само на... Само ние или... Не. И тоа во рамките на европските вредности. Таму каде што во бугарски учебник пишува дека Охрид е бугарски град и ден денески и прават спото и треба да се врати, и тоа ќе се брише, како што ќе се брише ваму, каде е компромисот? Во акционниот план и во патоказот. Да, и јас... кажете ми, кој сака после толку години од фашизмот, сега... стигма да правиме за други генерации, но си останува историја дека во тој период таа страна била на таа страна, нели, на историјата. Други ве биле на другата страна и тоа е историски факт и тој не може да се промени. Значи, во прашање толкувањата, а Европската Унија нема да се занимава со такви толкувања, дури имаше и предлог нашата страна бараше, дури имаше и Германија, имаше предлог да даде посредници околу историските прашања во комисијата. Но бугарската страна не прифати, затоа што не сака сведоци. А сега кој ќе влезат уште 25 сведоци, па може би некој... Не, али... не, може би некој таму ќе рече, ајде од нашите историски институт, нека седна двајца, па разговарайте вие на тие проблеми. Дај да видиме што правиме со корупцијата во Македонија. Тоа не е проблем. Проблемот беше ова за историјата, за фашизмот, поставени во Советот на Европа. И на крај и кај нас е изгласано, не знам, 2005-2006 година, дека не можете цел народ да идентификувате со фашизам, разбирате? И цели генерации да влечат генерации да има. Значи, тоа е веќе, мислам, елаборирано прашање. И абсолвирано е во Европа тоа. Си имаат комисии, и Франција, и Полска, така, и Германија. Нема потреба да се... И ќе биде многу смешно на бриселската маса, кој ќе се отварат македонските кластери, со овие наши милион внатрешни проблеми, бугарската страна да наметнува... Абе, Гоце Делчев чив бил. Мислам, тоа или само, те ќе падна тоа смејање. Тоа наистина изгледа вака смешно, ама мене не ми е, некако не ми е јасно, не ми се вклопува целиот, цела тоа. Дайте малко това... оптимизм, не ми. Не, ние сме оптимисти, штом сме останали тука. Мислам... Најголемите оптимисти, штом сме останали во државата, не сме заминали како и илјадници наши врсници се. Целиот разговор не ми се вклопува некако како до сега, да кажеме, во Европска Унија не знаеле што точно бара Бугарија. Па според одредени информации од внатрешни,
Во Брдо. Знаеме што бара, точно. Во Брдо. Не, не, во разговорот дека се кој бил Гоце Делчев, кој бил општеството е така, Чиф Крале со години воспитан од смртта на Ѓорги Димитров. Од доаѓањето на Тодор Живко. Таму таа државна пропаганда и кампања и институти и генерации историја учеле само на таму се и ден денеска 70% од населението, ако ги прашате, има последни анкети, вика на Македонија не треба да им се дозволи додека не си признае тоа што се. Треба време, таа еволуција спороди, но се случува нешто друго во бугарското општество. Ги гледам медиумите, нели, малку и од тој професионален аспект. Таму до пред известно време, до пред половина година, да не речам година, таму не можеше на телевизија да видиш дебата како ние да не се согласуваме заедно. Ке викнат 20 истомисленици од Институтот за историја и зборуваат за Гоце, за Даме, за Петко, за Станко, за Самуил, за ова. Нема има поразлични ставови. Сега влегуваат веќе други луѓе, професори, интелектуалци, новинари, им даваат шанса медиумите да се спротиста. И малку се менува полека. Јавното мислење и второ, темите се стварно демоде за историја. Амбасадоре Руджин, го споменавте лидерството на Макрон. Да се вратиме на 2019 година, кога со тоа, кога ја промени методологијата, тогаш и Меркел најави незино повлекување. Со тоа Макрон сакаше да се наметне како иден лидер на Европа, тоа му беше целта или беше... Видете, значи, француската политичка сцена е специфична, што произлегува и од нивната историја, и од нивната чувство за политичка култура, слобода, например, политичката култура, еве да кажеме, за во време на Ширак, 2001 година, кога Жоспен, социјалистот, изгуби во првиот круг и во финале дојдоа Ширак, десничар, и Лепен, Жан-Мари Лепен, татко и на Маријан, во финале, левицата гласеше за десницата, за да одиде Ширак понатаму. Значи, кај нив постои она чувство што, например, кај нас, за жал, кога ги гледаме високите обштествени интереси, политички интереси, власта и опозицијата не функционираат како што треба. Подобро, ако треба да дојдам на власт, ама да не влеземе во Европската Унија. Такви гафови сме правили и во минатото, и со прашањето на името. И со прашањето на името. Ние сме пропуштиле толку шанси. И веројатно некои млади научници кои ќе прават некои анализи ќе сватат колку се грешело во овие 30 години. Тоа не беше и наредната тема. Ако се вратиме добро, на Крчка. Але да се вратам сега на Макрон. Макрон е пред се еден грандоман. Значи, он е човек кој што на известен начин значи, немаше своја политичка партија. Тој е председателските избори пред 5 години ги доби чисто на она, како би рекло, вон системски функционирања, политички групи, луѓе, општество, популярност, интелигенцен. Како слави надпросечно интелигентен. И победи. Меѓутоа, сето тоа ја најде Франција во една криза, сетете се на жолтите елеци, луѓе кои што сака да одат побрзо во пензија, иако кај нас власт противно, луѓето не сака да одат во пензија, но таму, например, еден човек кој што работи во метро, кој што работи на улица, кој што сака да одат, бидејќи високи се пензиите и може сака да има едно трето доба поинтересно. Меланшон, кој што е левичар, популист, ги собра овие луѓе и практично неговата улога беше значајна за да Макрон не добие толку голем процент на парламентарци. Тој всушност му се закани на председателските избори, но не доби доволен број на пратеници за да може лесно да формира влада, сега ќе мора да формира со некоја коалиција. 2019 година, кога уште не го знаевме, кога се бореше за својот европски врв, практично тој ни ја загорче судбината тогаш, бидејќи во тоа време, мислам дека беше пошто не припела дека ние не сме заслужиле. Не, Борисов, Макрон само тоа ни го плесна во фаца, меѓутоа Макрон некој велат Макрон сакаше да се наметне. Не, наводно било тоа против Албанија, наводно. Так, наводно, да, имаше да Холандија била наводно против. Меѓутоа измисли таа нова методологија која што еве ја изработивме, но после покажа барем од оние приватни контакти со наши политичари
pokažalo određeno kajanje. I to mu je grižena soves za Makedonija. Igo prizna i javno na neki način. Igo prizna. E svega, gledajki ja njegovata grandomanija, to je postojano nešto predlaga. Naprimjer, evropskata politička zajednica. To je super geopolitički predlog. To je saka da gi sobere i Zapaden Balkan, pri to reče, nezavisno od toa, Западен Балкан ќе се продолжи со агендата да влезе во Европската унија, сака Украина, Молдавија, Грузија, па дури одеш и оние други не зад кавкавски земји, тука ја покажа сака да направи една голема Европа. Но таа Европа преде направи мора да направи некои големи промени, реформски зафати, практично да го смени законите, договорите на Европската унија, бидејќи многу тешко функционира без тие реформи. А кога се замина Меркел, тој се сметаше за најмокниот. Да останеше Меркел уште малку? Па штета што Меркел замина, иако и на Меркел можеме да изабележиме што во јуни 2019 не се најдовме на дневен ред на Бундестагот. Да. Така што имаше можеби некој договор. И после кога има и историски врски, па бугарските цареви, принцеви, корени влечат. Добро. И сега што се случи? 2019. До тогаш Бугарија. Сепак историјата, историските прашања биле битни, така. Знаете што Борисов, најголем поддржувач на преспанскиот договор. Борисов, најголем поддржувач на преспанскиот договор, се љубеа со Заев, се сликаа секој. Да, ама велат ова денеска Бугарија што го прави е резултат на преспанскиот договор. Може би да не се случи, што немаше ни точно. Иако имаме 70 години проблем со Бугарите, но и после од еднаш на страна на е сега тука излезе еден текст деновива во Стандард, мислам, или во Deutsche Welle некаде, каде што еден аналитичар вели дека германско, не, француско-бугарската врска ја уништи Македонија, ја во тоа не верувам. Тоа е таа историска што ја спомнав ја на шега. Да. Ја, значи, цар Борис има германски корени. И тоа, мислам, е на вистина некој националистички круг, бидејќи, знаете што има анализа во некој француски вестници. Сега, вика, најнезадоволни се националистите на Бугарија и на Северна Македонија. Бидејќи, со овој договор им се рушат значајни аргументи. И затоа мислам дека треба внимателно да одиме, ова што Зоран кажуваше, сите тие детали, внимателно да одиме, да го разгледуваме, да му дадеме поддршка на Ковачевски, бидејќи Ковачевски некако, после таа реакција, некако ми делуваше многу внимателен, дури и уплашен, бидејќи за јазикот немаше потреба. Тоа го истакна чисто ради јавното мислење. Треба да ги има повеќе по медиуми тогаш. По медиуми да се, да разговараат, да бидат присутни, да објаснуваат, бидејќи нашиот народ, сепак, ние повеќе читаме. Меѓутоа, ако се вратиме, и тоа. Меѓутоа, ако се вратиме, ај сега дома да се вратиме. Само околу Ружинско. Макрон да кажам. Точно е ова што го зборува амбасадор. Да не заборавиме дека Франција е лулка на западната демократија. Така е, така. Тука неспорно не е тоа Атина и Грција. Добро, после инспирацијата е од античка Грција. Второ, името Европа е потекнало од античка сигурно, Грција. Второ, ова со Макрон. Голема држава и голема земја е Галија, нели? И секој сака да биде Наполеон таму. Ама види, односот кон Украина. Зборуваш за последен чекаше за да посети Украина. Разбирате, значи си дава човекот значење, не зборуваш за менталниот склоп на Макрон. Затоа како што рекот сака да биде Наполеон таму да владее. Потребна му е оваа победа со Западен Балкан. Извини, те прекинав колега за. Не сакав да се вратиме дома. Амбасадорот Ружин спомена дека еве со преспанскиот договор подоцна искочија тие работи дека смие изгубиле некои одлични шанси за решавање на спорот предходно, кои биле некои предлози дури и подобри. Офле, сега оваа дистанца е лесно некоја... тоа да се каже, не му опонирам на амбасадорот, е поупатен. Лесно е да се каже, ова и со бугарскиот е исто. Па не, тоа ми беше зборот. Ајде да речеме хипотетички, не го прифаќаме ние што и да е предлог. Се вада теории, така, те разбирам, се вада теории дека Лисабонскиот предлог бил подобар од францускиот. Не, ами ако беше Лисабонскиот предлог подобар,
ние ќе почнеме преговори. Тука јазикот не беше уопште. Но, не, не, сакам друго да кажам. Но тогаш бугарската страна одма го одби и тука нема дискусија. Сега, за разлика од тој Лисабонскиот, имаме две клучни работи. Прво, не фаќа заедно со Бугарија за вратне Турка тука на маса заедничка. Е, сега некои протоколи ќе видиме, тука војна ќе водиме, како ќе се движиме по тие шини, нели? Дали шините ќе бидат правили со прагови, па ќе клуцкаме малку, па ќе застануваме, па ќе излезат од шини, па ќе ставаат пак некои посредници, нели? Ќе не туркаат. Значи, битна меѓувладина седница, старт на прегори, па после... Имено. Ние сега сме надвор, јас тоа зборувам цело време. Ова околу внатрешното прашање во однос на Бугарија. Што ме решено тоа околу уставот дека има согласност, консенсус практично освен една две мали партии, некоја вон парламентарни и една парламентарна се противат бугарските граѓани да бидат нели бугарите да бидат внесени во устав и тоа прашање е апсолвирано. Значи ќе нема проблем декларативно и опозицијата тогаш изјасни дека тоа не е, тоа неколку од владеачкото мнозинство помали партии рекои денеска дека не е прифатливо. Со Грција, нели, лесно е сега од некоја дистанца да кажуваме тогаш ова да го направивме. Да, ама другата страна или го направи или сме биле неумешни за многу работи, нели? Во таа смисла зборува. Иначе, околу ова, зашто ние не се договоривме? Тоа е познато во дипломатското преговарање, дека многу тешко се договараат две држави. Ама многу тешко. Дури и за преспанскиот договор, иако мислиме дека имаше директна средба и најзаслужни се Ципрас и Зајп... 27 години го... Сепак, мораше да постои и посредник. А во бугарските работи, меѓу Бугарија и Македонија, посредник е Европската Унија. И затоа воопшто тоа нема да не чуди. Е, сега, нормално, се не ни се допаѓа, меѓутоа, ова е добра основа. Има еден да факт што е неспорен. Македонија, Република Северна Македонија, е членка на Обединените нации. Значи, не е фирон веќе, сега е членка на Обединените нации. Европската Унија членува држави, членки на Обединените нации. Значи, ако ги исполнуваат елементарните критериуми за еве за почеток на преговорите, не за членство, ја земаат земјата и ја ставаат во на шините кај што почнуваат преговори. Ниједна друга држава освен ние, нешто Словенија и Хрватска, нели пак да, балкански менталитет, ама се издоговори, уште имаат некои спор, ама ќе го решаваат во текот, нели, како равноправни членки. Ама се судат. Меѓународен суд. Не, има арбитражи, ќе го решаваат, ама се членки таа. Да, тоа 200 години нека се судат, се едно. Ама внатре се. Значи, затоа велам, ние сме членкано и тоа каде е преседанот на Европската Унија, каде е Европската Унија како так колективно тело, како институција, како клуб, е нечесен кон нас, кон Македонија. Затоа што и ние сме држава членка на Обединените нации, со сите проблеми што ги имаме внатре. Од етнички, корупцији, не знам, било, од тоа што спориме за јазик, не, ние како членка призната во требеше да не земе, ако ги исполнуваме, а стопати потврдија колку 10 години викат ги исполнуваме условите 2005 и позитивни препораки. Значи секој 6 месеци ги исполнуваат условите за почеток на преговори, не за членство, значи за почеток. Грција стално не сега да кажам, за почеток. Прво Грција не стопираше, сега Бугарија не стопира. И тука нечест. Друго е прашањето со Грција. Со Грција бевме проблем во Обединените нации. Ние таму имавме две резолуции, знае Ружин подобро од мене, две резолуции. Совет за безбедност донесе да го решиме спорот ако сакаме да се зачлениме во Обединените нации под нашето име. Да. Или под име што ќе го договориме, нели, со Грција. Значи, ние 25 години не бевме членка на Обединените нации, бевме привремена, крстени како привремена држава, со привремено членство, практично. Го решивме со Грција и тоа беше тема. Ова нема врска, ова е со Брисел, Европска Унија. И тука мислам дека самата Европска Унија си ги гази своите принципи. Во таа смисла, многу е различен ова, и неспоредливо што било потешко, што, ова е потешко бидејќи идентитетско прашање. Да, со Грција, само што завршувам, со Грција, историскиот проблем беше меѓу Македонија и Грција, историско... Географски. Условно да речем историско-географски. Ово е историско-идентитетски. Што е поголем проблем. Така, тој беше со Грција да се одбива антиката од нас. Значи, не навлегуваше во идентитетот. И си го задржавме, ова бугарскава страна сака, нели, да не дотолче до крај, не сте тоа што сте нешто друго, бидејќи, нели, сте се разбудили и некој да. Малку ви изложил, така? Да. Но тоа е тоа. Идеме натаму. НАТО самит во Мадрид имаше такви сигнали од Соединетите Американски држави,
дека практично ова веќе станува проблем и на НАТО. Да. Бидејќи две земји, една земја членка, како што вели Еди Рама, киднапирала две други земји членки на НАТО. Да. Колку тој момент спомна и Зоран дека можно е на овој самит да биде во Мадрид и решено и ова прашање. Колку тој момент би можело да влија и да притиснат другите земји? Да? Пред се мислам тука и на американците. Да, имаше и текстови од Джозеф, кој што, каде што се апелира пред се и за поддиректна ингеренција на Джо Бајден. Едвард Джозеф беше по-критичен, по доста директен, рече истата ситуација, ова што Бугарија го прави на Македонија, као Русија на Украина. Затоа што се проценува... Брутална изјава која што и порака. Прво, да видиме во кој контекст се случува оваа работа. Тоа е во контекст на војни услови, каде што Европа практично на тлото на Европа се војува и таа криза ја чувствуваме сите, од финансиски до економски, па и политички напнатости, нестабилности на влади и така натаму и така натаму. Се смета дека токму од ово одолговлекување од страна на друга држава може да ја доведе под знак на прашање безбедноста на една држава. Значи тука се работи за нашата држава, бидејќи ако сте отстранети и од финансирање на сите тие фондови, на тој статус, ако постои внатрешна нестабилност, бидејќи самиот чин што сме врзани со Албанија, да влеземе значи во двојка, е всушност заради фактот што ако само едната држава оди, тоа ќе создаде извесен негативен фидбек на меѓуетничка основа. Бидејќи, ке кажа, чекате, ние сакаме овој дел да одиме со друга држава, бидејќи вие не сте способни или не сакате да се договорите. Така што сите тие елементи се битни и американците кои што се практични и како политичари, и како аналитичари, тие однапред знаат што предвидуваат повеќе сценарија за следните 10-15 години. 20 години. И повеќе. Одно. И нивната цел е сепак овој регион да се стабилизира. Ние зборувавме за овој Советот, на Европскиот Совет, кој што едни го третира како историски успех на европската дипломатија, заради фактот што Украина и Молдавија се здобија со кандидатски статус, Грузија исто така да исполни нешто ќе се здобија, но од друга страна гледаме дека Балканот остана да тапка во место. Косово не доби визна либерализација, иако ги исполнуваат сите услови за тоа. Да, Босна и Херцеговина, па не може да ми кажа дека Босна и Херцеговина е понестабилна од Украина. И ние имаме право да се лутиме, како луѓе од Западен Балкан. Значи имаме право да се лутиме затоа што практично европјаните доволно не маргинализираат и воопшто не мрднаа со прст. Црна Гора е исто така, Србија е исто така. И јас сум многу задоволен што првпат во историјата тројцата лидери од Отворен Балкан, што ме подсети на Вишеградската група, отидоа и заемно се помага. Штета што во таа група не се и Република Косово, и Црна Гора, и Босна и Херцеговина, бидејќи се работи за многу високи интереси. Отворен Балкан за мене е многу битен процес. И во европските интеграции. Некој вика дека постои Берлин процес. Не, Берлин процес е повеќе безбедносен елемент. Отворен Балкан е економски, финансиски, признавање на дипломи, практични функционирања на транспортот и така натаму и у крајна линија приближување на народите, бидејќи бизнисот, економијата се најдобрите привлекувачи на доверба. Кога сме кај Отворен Балкан, значи вие позитивно гледате. Да, ја позитивно. Има декларативно има подршка од Европската унија, американците малку се резервирани поради фактот што како споменавте не се сите. Да, што не се сите. Тоа е во право. Не е Црна Гора, меѓутоа така. Се додека се држи на економски план, а не политички, и тие се... Па не видовме политика во тоа. Економски план, мислам, ние сме сепак народ што се вика на истиот сплав
живееме едни до други, се познаваме доволно. Јас сум одушевен, например, еве, со која, со кој речник Рама ја одбрани каузата на нашата држава. Истовремено и Вучич се дополуваше. Значи, имаат одредени блиски работи, нормално, за тоа што се разликуваат, не зборуваат. Меѓутоа, овој феномен на регионалното сближување е многу битен и како форма, како формула за европски интеграција. Сега само две работи да кажам, една кратка реплика околу ова идејата на Макрон за таа политичка некаква економска. Не економска, политичка. Политичка заедница. Политичка значи, заедница, да. Европската унија почна како економска заедница. Да. И на земите ова што сега дали го подржуваме Отворен Балкан, Балкан, камо среќа да се вклучат и сите држави за да пуштат граници и царини и така натаму. Тезите дека српската економија е толку јака, па и албанската ќе проголта македонската, па бутре ако влеземе во Европска унија што ќе речеме со германската економија или не знам со шпанската ова ќе не проголтат нормално. Да, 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 се бориш на пазар. Теза се врти, тоа, мислам таа теза е многу смешна. Нема извини зона само да те прекинам. За Макрон самиот чин, да... ако е тука Црна Гора, ако е тука Косово, ако е тука Босна, еве ти еден нема да дозволат тие мали држави некоја поголема, значи ќе се солидаризира. Сега, така сакам што... да кажам, па ќе се најде капиталот, ќе се здружи, кај треба се да биде конкурентен. Балконот се уште ќе биде конкурентен со поевтината работна сила. Кај да и колку да останале, нели, и да се селат луѓето. Но ова околу политичката заедница мислам дека тој проект ќе пропадне. Бидејќи на луѓето им требат ова отворени граници за економијата, а не заради некои политички вие идеолошки, значи Шпанија е кралство, кои се таму други, не знам, земји, Шведска или Белгија, па се па други земји се парламентари демократи, па се во Европска унија. Да. Значи не и треба политичка таква унија, треба отворена Европа. Во таа смисла јас го разбирам, мислам дека тој проект на Макрон што тој не објасни што подразбира политичка заедница. Геополитички е мислам во позадина. Прашањето геополитички. Тоа е друга тема, па го има НАТО за геополитички. Не знам, нека праша. Не, ова не функционира. Таа идеја ќе се тешко да функционира, да, ќе се заборави. Интересна идеја. Макрон му требаше ова што вика Нано да биде лидер, сакаше, мислам дека тука на погрешен даска сгазна, но ќе покаже времето. Второ околу Албанија, сум напишал повеќе пати и сега ќе кажам. Мислам дека и македонската страна уште за време на португалското председателство требаше да излезе, да каже, дори писмено да им напише у Брисел, нека не биде жртва Албанија на македонско-бугарскиот спор, ако можам да го наречам спор, или на уцените на Бугарија спрема Македонија. Па имаше една таква изјава, мислам дека Зоран Заев, јавна, може би, и на времето, беше да. Многу критикуван и напад. Не бехме настојчиви во тоа. Мислам дека тука требаше да притиснеме сепак камо среќа Албанија да ги почнеше преговорите пред неколку години. Прво е наш сосед, судбината е била таква да не откачи. Меѓутоа, Масаврот, уште нешто само дека импликациите таму може да. Не, сакам друго да кажам, тогаш во Европска унија така размислува. Ке ставевме на чистина целата Европска унија. Дали некој има нешто против зборува за Холандија, за Данска, дека не сака Албанија, нели да ги почне после Македонија држат финотен пакет. Сега ако ние не успееме со француското председателство, не само што Рама најави, мислам дека е честно и ние сами да кажеме нека не одат нашите комши и за нас е подобро, нели? Ќе одиме на море во Европска унија таму кај. Добро, ама сепак и да кажеме и да не кажеме, нас не прашуваат. И прашуваат Европската унија се има свој сценарио, но е солидарно комшиски да кажеме и да ги извадеме од Русија тие бирократи што сакаат можеби да се скријат, како што ако е тоа, ако се точни тоа. Да ги фатиме во офсајд. Така. Па да. Па малку малски, нели? Дали на вистина? Хипотетички не успееме да се договориме овие два дена. Таа теза едноставно не држи. Вие да држите во пакет заради тоа што Македонија има проблем со некоја земја и ние не со 10 години, 20 може да не одиме, да седи некоја трета земја, ни крива ни должна. Ја ако веќе ги исполнува сите. Дури мислам дека албанската дипломатија и премека во однос на Еди Рама, последните настапи на Еди Рама, не се баш меки. Би сакал да се задржам малку и на НАТО. За принципи што... зборувам јас, не за геостратегија. Да. Денеска во бугарските медиуми излезе информација дека до недела 70-ти на руски дипломати добиле ултиматум да ја напуштат државата. Информациите се дека не биле сите амбасадори дипломати, туку биле
некакви си странски, не знам, агенти работеле за странски служби. Вие дали видовте постојано информацијата на председателот на Бугарија, се извинувам, Рубен Радев, еве околу нашето председател. Таму се водат два фронта. Ова со Македонија е по лесна, по бенигниот, да. По лесниот фронт. Таму се води западот, значи внатре во Бугарија и во бугарското општество, и во бугарските политички. Тоа се борба на титани меѓу Москва и Вашингтон. И сега Бугарија како членка на Европска унија и уште како членка на НАТО мора 99,9% да се изјасни за позицијата што ѝ е дадена практично. Поклонете ѝ Европска унија, па и НАТО е прибрана, ако не е чинова, треба да на време да не влегува, така? И сега таму се кршат копјата и околу тоа паѓаат влади. Деструктивните струи успеа проевропејецот Петков да му ја земат сега власта. Сега се чека да земе избори, може би ќе направи ново мнозинство, да земе мандат. Може, но Радев, тој, дали забележувате прво социјалистичката партија на Корнелија Нинова се судри прво со околу оружјето дали треба, па после се повлече, околу македонското прашање неутрални се молчат, беа најгласни социјалистите, бившите комунисти против Македонија да ги почне најгласни. Сега се тие како ова зомби, да. Молчат. Чека не сме ситуација, за, но не сме ни против. Значи, од исток, они дојдоа во центар, кон запад се вртат. Остана да виси Слави Трифунов, наводно некоја мафија таму го направила партија и таа партија нешто клучат, но председателот Радев, кој е кандидат, беше на првиот мандат, па и на вториот подржан од бившите комунисти, тој дојде во судир со таа политичка партија, дојде во судир со Петков, но почне и тој да ги менува ставовите, не само за Македонија. Прво рече дека е можеше да биде подобро, ама е подобро, да. Ќеше да слушне. Па тој со Захариева не сапеше, не броеше за луѓе. Да, радикален беше во изјавите. Последната е добар, не е лош, ама можеше да биде подобро. Симпатија за врат тие што треба да го фратат, нели? Или така функцирира. Или спакуј ги коферите, поди си таму каде што, нели, од каде што си дошол. Нема играње. Тоа ми беше и прашањето. Дали е поврзано некако овие 70-ти на што се? Американските граѓани за да праќа оружје во Украина. Нема зезање со тоа. Дали е поврзано, тоа ми беше прашањето, дали може би е поврзано со тоа? НАТО, самит, Македонија, прашањето бугарско, членството во ЕУ, геополитиката. Па именно, ова што се случува... Бидејќи кај нас се отвори дебата и таму дека има многу руско влијание, заради тоа не може да се најде решение. И затоа јас велам и на почеток го спомнав, може би утрешниот самит на НАТО ќе ја затврсте позицијата уште на Франција за да го истурка до крај ова што зазора како се решава тоа на вечерата. Они утре ќе кажат кој што ќе каже нема јавно да кажат, а ја, не, ако имаат свечена вечера, НАТО не е или свечен НАТО ручек, НАТО нема ингеренции да зборува за Европска унија. Да, меѓутоа се работи за лидери, сепак и така. Не, НАТО нема ингеренции да зборува за Европска унија. Но тие се тие моќници околу прашањето геостратегијата што е фаци кои се се во НАТО. Тие ќе работа и таму е Америка веќе. Да. Значи, утре Вашингтон седнува таму за да види што направиле со Франција. Да видиме, да се надеваме. Да. Но, иначе, мислам дека бугарското општество се менува и бугарската политичка елита се менува. Ја ќе повторам, не случајно на најевропската партија, Демократска Бугарија, која за жал се уште има мала подршка, и партијата на Петков, кој валираше за да остане на власт, не видеше по жица, дори да им го направи кефот, нели, и на македонските бугари дека ќе ги стаи уста, дојде овде со Ванчо Михајлов, се обрука и тој сиромашкиот, го наседнаја тие старите структури, афера една пукна таму дека во Министерството за околу министерката за надворешни работи Генчова Теодора бивши или активни службеници на Државната служба за безбедност, како им се вики, биле советници. Значи како велат она, најзаостанатите комунистички, не знам, од тоа време живковистички, сталинистички, ако сакате, структури. Мислам дека ова со паѓањето е последен сигнал и до Вашингтон и до Брисел, малку да се погрижат за политичката карта и политичката сцена во Бугарија. Знаете што Бугарија сепак од почетокот, значи од стекнувањето на независноста, не можеме да заборавиме дека беше прва држава што ја призна. Не е точно. Турција. Прво, Турција не призна, да, меѓутоа... а тоа што Бугарија вика дека прва не призна и ние се молчиме, тоа е друга работа. И вие дипломатите молчите. Добро, ама тоа молчите. Не е битно. Битно е дека... Не, битно е дека не призна дека како држава, една, не не призна како една, народ уште тогаш. Така не една политика, не призна, значи. Една политика, мека политика,
politika soft power koja što funkcioniraše dobro. Политика со тенковите кои што ги дадо, а политика пасошка, чекайте, политика... Тенкови беа расипани делови... Епа сега ти на секе најдеш. Важно ти ги дале. Како ти ги дале тенковите? Шоките се такви тенкови кога добро, ти е од отпад... Тоа е добар гестот е битен, не е битен да... Ама еве сега и на Украина стари тенкови дават, па не се буни. Овој, да го чува, исто, Желјо Желев, да ти го подарен Желјо Желев, Желјо Желев, на подарен, како се викаше, ми се гледат забите, мислам. Себе ше во ред. За Желјо Желев, себе ше во ред со таа политика, која што создаваше и заемни пријателства. Ние бевме, си заборил, бевме блокирани. Единствен пат во времето на војната беше преку Бугарија. Па, имавме трговски врски. Нормално е тоа. И ние ги отворивме вратите за Косово, за кој беше војната. Добро, тоа ама, е соседи сте, нели? Не, сакам да кажам дека имаше една позитивна политика која што ги приближува двете држави. Меѓутоа, ова што се случи после 2019-та, та, не знам, брза трансформација на нивните стратегии практично ги залади односите меѓу двете држави и меѓу... Што се случи тогаш во Бугарија? Епа, тоа е проблемот. Борисов, кој што беше најголемиот поборник и за преспанскиот договор, кој што Ангела Меркел викаше мами и кој што Зоран Заев го носеше, да, го влечеше, еве, ќе направиме... Да влезете вие одеднаш, после Макрон, едно превртување што нема експликации. Многу е јасно, доктрини таму, и, други... Ние ги гледаме тие работи, не е јасно зошто. И сега зошто тоа, е тоа постои, меѓутоа, како што гледаме, пополека се смирува. Зошто? Има повеќе фактори. Зошто? Дали е дојдено од страна на Европската Унија, од некои средини, да во смисла, дај малко нека закочат овие, најдете некоја формула да не брзаме со нив, бидејќи во тоа време не беше воопшто популарно да Западен Балкан влезе во Европската Унија. И ден денеска, например... Мислам дека Вашингтон си доаѓа по своето таму, шо е право. Добро, Вашингтон си Вашингтон. Не зборуваме сега за, например, јавното мислење таму. 30-35% за да Северна Македонија, Србија и така да му влезат во Европската Унија. Значи, за Франција зборува. Не ги тангираат историските теми. Значи, тие не се воопшто, немаат познавање. Ние сме непознаница. Ние, кога одиме, некои дури прашуваат, а не сте членка на Европската Унија вие? Разбирате? Значи, немаме ништо. Затоа треба да се инсистира. Поголема кампања, поголем лоби активности со целиот Запад, да сме присутни во Брисел, да сме присутни во Париз, во Берлин. Тоа се трите центри кои што се најбитни. А од друга страна, ова сега што еве на почетокот, да се вратиме на почетната, на стартната точка, да се надеваме дека еве овој француски предлог, иначе го викат француски, инаку е предлог на Европската Унија, бидејќи во него работеле повеќе експерти, ќе ги помрдне работите од мртвата точка. Бидејќи, повторувам, ако не беше тој предлог, ќе останавме уште во една арена каде што ќе се каравме меѓу себе со говори на омраза, со вета и така натаму и така. Значи, нешто е направен обид, нешто да се подобри. Значи, ќе го имавме отворен Балкан, само да подсетам. Веројатно сега се користи отворен Балкан за некаква си предупредување до Европска. Многу е проблем, мислам дека повеќе е борбата кога велат, нели, не само историјата, романтизмот, за македонската култура. Ако се освои тој простор, тоа значи сите преродбеници, сите дејци македонски, па дури еден Петре Мандреевски, Владко Стефановски, тоа се бугарски творци, нели, кои сега се чувствуваат, бидејќи се разбудиле како македонци. Така што имаме уште десетина минути до крај. Тоа е емотивно прашање кое мислам дека ако ние почнеме преговори полека-полека ќе се легнат работи. Да. Уште десетина минути до крај пред да отидеме на последното, а тоа што би се случувало на нашата политичка сцена ако има да и не без разлика. Кратко сакав амбасадорот Ружин да го прашам, потпишавме стратешки диалог со САД. Да. Тоа е единствена земја. Да. Единствена земја Западен Балкан. Едвард Джозеф го спомнате во едно интервју за нас на преспа форумот, рече дека тоа е
клучен договор. Со тоа покажуваат американците колку всушно се залагаат за, за Северна Македонија. Се разбира, нивната цел е ние да влеземе во Европската Унија, меѓутоа тој диалог му дава само една, ни дава една подкрепа дека сепак позади нас стои, стои Америка во секој чекор. Како го оценувате тој договор? Знаете, првиот стратешки договор беше потпишан, мислам, во Загреб, одма по Букурешкиот самит во 2008. Кога беше Джордж Буш, да, 2008. Да. После НЕТО, после ветото. Сега само една мала, да се вратам на нешто што малку го знаат, може би, граѓаните. Предпоставам, Зоран, го знаеш, во Викиликс, 2008 година, доаѓа до разговор помеѓу Карамалис, значи Викиликс го примени, и Даниел Спекар. Даниел Спекар беше амбасадор на Соединените Американски држави во стафот на Робертсон, во стафот на генералот секретар. Бидејќи друг амбасадор има билатерален во НАТО, тоа беше Викторија Нуланд, предходна Николас Барнс. И во тој разговор, кој што го обелодени Викиликс, во еден момент Даниел Спекар го прашува Карамалис, тогашен премиер, што преме за Република, за Македонија. Вика, слушај, знам дека сте заинтересирани, ние можеме да прифатиме, иако тоа ни е многу тешко ќе ни падне на нас, да прифатиме имиња, значи двојна, двојна формула, односно, на надворешен план да се викаат Северна, Горна или Вардарска Македонија, а на внатрешен нека си останат Република Македонија. На тоа, одговорот од тогашната влада е дека ние може да прифатиме само Република Македонија за надвор, а грците нека не викаат како што сакаат. И на тој начин, на 7. јануари 2008, практично се знаело дека ние нема да добиеме покана за членство во... Само тој прилог не излезе во, во грчката јавност за да се види реакција. Да, да. Тоа беше прилог на поединец. Значи, добро, добро. Прашање дали ќе поминеше после во политичките структури, но... Види, за кога зборува со Американци и НАТО, за НАТО се работеше. Така што 10 години подоцна, Зајав имаше многу потешка работа, бидејќи исчезна таа отворена поддршка од Буш, дојде овој американскиот Трамп. Трамп, кој што не беше така заинтересиран за Балканот, иако со прилата мој... за НАТО заинтересиран. За ништо не беше. И мораше Зајав да се. И тоа мора секогаш да му дадеме известен омаж на Зајав, што ја избутка работата, но ја немаше истата појдовна позиција. Овој пат мораше да прифати и внатре, да не се викаме околу така. Ова што Ерол праша... Е, сега, после тоа, како утешна награда, американците го подпишате договор. А денес, пред две недели, мислам, три, беа... Три или месец. И ова е утешна награда? Па не е утешна, веќе е тоа голем вако. Појачање тој договор сега. Второво, стратегиско... Е многу појак. Ова Ерол што праша исто... Второво стратегиско партнерство се отидо, нели нашето? Да. Знаете ли која предводеше делегацијата? Министерката за култура. За... Ништо не е случајно. Културата беше главна тема таму. Значи да се заштити, преку културата се штити идентитетот. Американците, ние имавме ова партнерство подпишено со некој уште пред 10 години, така? Не знам дека, ја мислам дека Министерката за одбрана ги водеше. Ја мислам, за, се едно, беше Министерката за култура и во, во подконтекстот на, на целиот тој, културата беше доминирана. Мислам дека и Министерот економија за побол, одбрана, тоа, за култура, да не случайно, поголем една делегација. Стратези пратија и до Брисел, и до Софија, и до Париз, дека идентитетот, еве, ние стоиме. Најзначајна работа. Значи, ќе си најдете вие формула да влезете. И мислам дека тоа не е случајно. Каква ние имаме културна разбира со Соединените Американски држави? Прво е скапо одење, не може филхармонија да отиде таму или опера, нели, па да дојде, не, па ние сме многу мали за тие па крупни и скапи, нели, нивни мюзикли проекти или не знам културни, може поединци да, да некој филм да ни отиде и така нато. Но ова не функционира. Таа порака мислам дека е многу силна и не случајно и Ескобар, и ово доаѓа и во Софија, и во Скопје, и ги собрае нашите министри, ги однесе во Вашингтон да подпишат
пред ова со Франција. Се е тоа во некој пакет стратегиски од безбедносен. И ако Звездата Америка не дее над Македонија до сега... Договорот е така многу битен и за безбедносните аспекти. Имено. Ја мислам дека сега во Мадрид ќе дојде до масивна помош на источна и централна Европа во војна смисла, затоа што сепак ние сме сиромашна држава, немаме таква армија која што е на нивоата која што ги имаат Соединетите Американски држави. И мислам дека во таа насока Европа и Америка се преструктуираат. Каква ќе биде иднината, вие знаете дека живееме во еден многу напнат свет, дека може би поредокот светски ќе се менува, сигурно ќе се менува, посет се што се случи, дека постои таа и опасност од нуклеарна војна, дека сите стравуваат, сите експерти, да не дегенерира војната во... Инвазијата во Украина ги измеша сите карти и на социјален, и на економски, и на безбедно, и на стратегиски план. И сега епилогот после ова ќе видиме како ќе биде, но населена маса сепак ќе се решаат работи. Ќе бидеме по-оптимистични, како што кажа колегата Зоран. Да, малку по-оптимизам. Еве го јуни завршува. Секој ден е борба и треба да се турка. Ово откажување, не ќе ме под овие услови, не ќе ме... Влези во рингот, лесно е од требини. Влези на игралишто, таму се дават голови и се примат голови. Така е. Ќе видиме како ќе биде резултатот со головите и во чија мрежа ќе бидат и головите. Мораме да привршуваме. Ви благодариме што бевте дел од вечерашното издание на емисијата Клик Плюс. Благодарам. Ни беше чест исто. Почитувани и благодарност и до вас. Останете на нашата програма. Следуваат вестите.